Долгогодишниот проблем со името не треба да биде поле за натпревар меѓу политичките партии. За ова прашање треба да се најде решение кое ќе биде консензус на сите политички партии во Македонија, смета поранишниот амбасадор во Австрија Ѓорги Филипов. Според него, не треба само да се излезе на протест, туку да се каже јасен став за решение и како да се продолжи понатаму со преговорите. Да имаат обштествена одговорност двете политички партии. Не е толку едностана работа да се излезе на протест и да се каже стоп за нешто. Треба да се каже што после тоа. Зашто исто така таа политичка партија има на располагање, имаше на располагање, ќе има и утре на располагање време и ако знае како да го реши тоа прашање, да го реши. Значи, референдумот од ова политичка, односно технички како би се решило прашањето, премиерот зае веројатно за тоа зборува, за да успее да се фати временската рамка во која што би биле ние примени во НАТО и би се дал датум за отпочнување на преговорите. И додека јавноста во Македонија чекаше решение за името до петок, неочекувано не се освари телефонскиот разговор Заев Ципрас. Според премиерот, поради технички проблеми во договор за кој Заев е оптимист дека ќе се решат. Филипов пак не е оптимист дека во наредниот период ќе се интензивираат преговорите. Според него, проблемот лежи во немањето поддршка од страните во Македонија и Грција кои не сакаат решение. Процесите се забавија, меѓутоа во смисла на тоа што и се најавија големи демонстрации и протести и во Република Грција и во Република Македонија, веројатно сепак е тоа една тактички пристап кон водење на преговорите и натаму и од македонската и од грчката страна. Не верувам дека ќе прекинат. Опозицијата повторно на ист став, председателот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски, на вчерашниот митинг пред влада, истакна дека нема да подржи промена на уставот. ВМРО-ДПМН нема да подржи промена на устав со цел промена на уставното име. Од ова појасен став нема. Историјата ќе суди кој бил во право. А Јоргос Гумуцакос, пратеник на грчката опозицијска партија Нова демократија за агенцијата АНА, вели, добро решение за името подоцна е подобро отколку лошо решение сега. Тој тврди дека владата во Атина е збунета и изрази надеж дека Грција нема да заглави во уште една потешка ситуација. И додека Заев и Ципрас бараат решение за сега без поддршка од опозицијата, еден од двајца грци смета дека сега треба да се постигне решение, покажуваат резултатите од последното истражување на јавното мислење во Грција, спроведено од агенцијата РАС за грчката телевизија Action 24. Нешто помалку од половина испитаници, или 48,3%, се согласуваат дека грчката влада треба во овој момент да се стреми кон постигнување решение на прашањето за името.